Здраво, добар ден, јас сум Сохајб Насир и јас сум роден во Германија и моите родители се од Пакистан и јас сум сега околу од 10 месеци во Македонија. Јас учам до сега македонски јазик и имав еден курс за македонски јазик за 3 месеци во Скопје. И после јас мислам, најдобро е, јас слушам и сакам да зборувам и зборувам со луѓе повеќе македонски јазик. И мислам за тоа малку подобро, подобро и ќе биде подобро. Сега во моментов јас живеам во Пехчево и исто во Берово. И пред тоа јас бев многу месеци во Скопје, имав тоа овој курс за македонски јазик во Скопје во факултет и сега сум во Пехчево, да. Кога јас бев, на пример, први дена таму во Пехчево, тоа беше малку тешко за мене. Од малишевски јас не знаев овие зборови во малишевски јазик, како, на пример, јас искам или нечу, чу, значи не сакам. И тоа беше малку тешко за мене, ама сега знам што е литературно, што е малишевски и знам разлика, да. Првиот збор кој јас научив во македонски јазик беше љубов. И знаеме дека, на пример, љубов е многу битно. Исто имаме еден мото, љубов секому. Затоа јас знаев тоа, овој збор. Исто многу други зборови, на пример, добар ден, како сте, што правите. Јас најдобро зборувам германски јазик, како јас сум роден во Германија, и урду јазик, значи јазик во Пакистан. И јазик во Индија, Пакистан е многу слично. И исто зборувам англиски јазик, знам арапски јазик и сега малку македонски јазик. Јас имам жена и исто имам две ќерки. И сега мојата жена беше околу еден месец со мене во Македонија и она сака исто да учи македонски јазик. И ние понекогаш дома зборуваме македонски јазик, ние знаеме германски, знаеме урду, понекогаш учиме еден од друг македонски јазик. И тоа е многу добро. Исто мојата жена сака да биде тука во Македонија и сака исто како мене да студира македонски јазик. Исто јас сакам да учам македонски јазик и сакам да студирам од октомври македонски јазик и ќе биде малку подобро за мене, исто за мојата жена. И јас сакам да зборувам македонски јазик како сум тука во Македонија. Јас мислам дека Македонија е многу убава земја и убава држава. И мислам дека луѓе се многу добри. Значи, на пример, ако ти имаш некој проблем, секогаш има некој да сака да помага. Јас јадов различни, мислам, исто македонци, кебаб, други, и беше добро. Ама тука во Македонија нема тоа дönер како во Германија. Тоа нема. Има, не знам.